Јадро е во моментов, после скоро 7 години на активно функционирање, еден доста активен, доста стабилен простор, во смисла дека цело време се случуваат различни типови на настани. Повеќето се настани кои ние ги хостираме, сме домаќини, овозможуваме тие да се реализираат тука, но исто така во Јадро се случуваат и програми кои ние како креативен тим, ние сме тројца луѓе кои сме вработени овде, го креираме. И тоа е така уште од самиот почеток. Тој беше прилично предизвикувачки, бидејќи се случи влегувањето во овој простор на еден месец пред пандемијата. Тука се случуваат и доста промоции на книги, дебати, разговори, работилници. Постои навистина од страна на корисниците голема потреба за користење на просторот. Преку ова катче овозможуваме да граѓаните, невладините организации си ја искажат својата критичка мисла, може да направат одредени настани, представат некои свои изложби. Како општина сме и ќе продолжиме да ги поддржуваме.